Денеска започна да се отстранува оштетениот површински слој од патот од спојот со магистралниот пат во правец на излез од градот кон Пониква, односно улицата Страшо Арбапче, со цел да се постави нова асфалтна подлога за да се санираат деформитетите од прекопувањето за канализацииската мрежа. Се работи за делница долга над 2 километри и широка 7 метри, која е мощне фреквентна, особено во деновите на викенд, кога оттука минуваат стотици возила на пат кон спортско-рекреативниот центар Пониква. Пристапивме кон реконструкција на целата оваа делница и во овој момент, како што гледате, се реконструира, односно се гребе асфалтот и очекуваме, во колку временските прилики ни дозволат, во следните десетина денови оваа делница комплетно да биде реновирана и реконструирана со нов слој на асфалт. Овој пат не беше предвиден за реконструкција, меѓутоа со додатни напори на градоначалникот обезбедени се средства и за него. Не беше во планот, меѓутоа, реков, како што одминуваше времето и гледавме дека на вистина оваа делница е доста оштетена и најдовме, како што реков, на разбирање кај директорот на јавното претпријатие и надвор од средствата одвоени во буџетот за 2018 година за реконструкција на делницата од Пониква према Кочани, најдовме на разбирање и дадоа додатни средства да се реконструира и овој дел. Очекуваниот ефект од реконструкцијата покрај безбедноста во сообраќајот е овој пат со дупки и нерамнини да не ги одвраќа туристите кои доаѓаат на Осоговските планини да зимуваат и рекреираат. Инаку, заедно со реконструираната делница од 11 километри кон Пониква, создадени се услови за поквалитетен пристап во пресрет на зимската туристичка сезона, која со создадената снежна покривка од 30 сантиметри веќе започна.